Со измени во Законот за основно образование се предвидува казна од 250 евра за родителите на ученици кои вршат насилство во училиштата, но и во случаи кога родителите одбиваат соработка со училиштето и надлежните институции. Министерката за образование Весна Јаневска најави дека измените се во финална фаза во Собранието. Државниот секретар е во постојан контакт со пратениците и мислам дека во овој момент се во Собрание, за да ги дооформат тие предлози и веќе тоа е донесена одлука, тие измени ќе се направат и останува казната од 250 евра за секое сторено насилно дело на детето, да биде казнет родителот, но и тоа што е многу важно, повторувам, и кога родителот ќе одбие да соработува со училиштето и другите институции. Мерката доаѓа по серија потешки случаи на насилство во училиштата, кои ја вознемирија јавноста, меѓу кои нападот врз деветооделенец во Скопје и насилство меѓу ученици во Ѓорче Петров.